Првата приватна ветерна електрана во државата ќе се гради во источниот регион на локација меѓу општините Свети Николе и Штип. Инвеститорот, приватната компанија Тор, по добиената дозвола ќе ја изгради на падините на Богословец, а бенефитот ќе го имаат двете општини. Се надеваме и се стремиме да привлечеме што е можно поголем број на странски инвестиции и домашни инвестиции на тоа поле. Во тек се преговори со приватни партнери кои ќе вложуваат во нашата општина токму на оваа поле. Општина Штип веќе со првични проекции околу искористувањето на обновливите извори на енергија по неуспешниот обид од пред 9 години, кога поради недостиг на средства пропадна проектот за изградба на ветерен парк во близина на Штип, што требаше да го гради шпанска компанија. Немам сомнеж дека за ваков тип на проекти треба да се барат дополнителни средства. Овие се проекти кои што можат да чинат 10, 15 милиони евра, па и 20 милиони евра, кои што значат многу придобивки, но и нешто кое што општина Штип од својот буџет не може да го реализира сама. Како и да е, ќе влеземе во преговори и, дај Боже, во фаза на реализација со наши партнери кои што ќе дојдат, дали домашни или странски, за да можеме да реализираме проект кој што ќе даде еден голем бенефит за нашите граѓани. Капацитетот на ветерната електрана што ќе се гради е 33 мегавати. Проектот предвидува изградба на 10 столбови, поставување на турбини со моќност од 3,3 мегавати и изградба на пристапен пат до трафостаницата со приклучен далновод со моќност од 2 пати по 110 киловолти.